Здравствуйте, добро дојдовте на мојето ново видео. Тука сум денес со мојата фамилија. Нема више да ги набројам, зашто ги набројувам секогаш во секој видео. Денеска снимаме Добро. Денес снимаме нешто што се вика most likely to, не знам на македонски како. Кој? Добро, ќе имаме пример дали кој најпрво би зел банана и ние ќе напишеме на нашите телефони кој мислиме дека тоа би го направил најпрво. Што не јаве хартија, за тоа ги пишуваме на телефоните. Сиромашите, еколошки! Абе, ново време, нови генерации. Ајде ќе почнеме со нешто вакво. Кој најпрво би плачал за ситници? Ја не знам кој би плачал за ситници. Може? Не, јас не ништо напишам. Чеки, може само себе да се пишеш така? Да. Јас напишам се ни ја нешто вопште. О мај гад, а ја победувам, извини. Пиши ме кики. Кики. Не се гледат вопште? Окей, добивам ја поен или како? Да, изгледава ти ја поен. Кој најпрво би се преселил во голем град сам? Ајде речеме да се пресели само Америка да живе. Пикси. Било кој друг град од друга држава сам. Не знам дали има некој таков од нашо толку си издвојува некако. Анге? Анге! Анге, сите сме за Анге! Сите! Ти има Анге! Ти сите Анге имаме, окей. Чекай, чекай! Четвори ти имаме Анге! Сите имаме Анге! Кој најпрво би одел на концерт на Джастин Бибер? Quick answer! Анге? Анге! Дали? Не, фер се јање. Кој е најдобар во математика? Јас? Јаве сите? Да. Шо пишува Иван? Далеко од Иван. Не, шо пишува кај тебе? Кике? Јас освегам јас. Шо јас? Види, валјда е for being honest можна ја, ама цаки нема положено калкулус така да работи. Не! Мразам професорка, јас си знам математики, имам по напредна. Че, кој победи? Цаки? Нема победја. Омега, Цаки победи, па Цаки имаше две. Кој е најголем драма квин? Лара, чекай! Ја ми има напишано. Знам дека ти има тема напишано. Ја од сожалување, пошо Стефоното име не беше спомнато никаде. Не си! Ама не си, ама ајде да те вклучиме во играта. Име Цаки. Ја се манѓала. Кој би се омажил оженил со селебрити? Кике да ти имам, ке се омажи со селебрити! Јас? Како јас? Кој би имал најмногу пирсинг на себе? Ууу! Бре се запишува. Је. Да ме препишува да ти имам овој Стефан. Ја ништо не гледам. Ајде. Океј, пет, имаш пет гласа. Значи, ајде, почни со пет зензи. Ајде, ова мислам ќе бидеме едногласни. Кој би имал на многу татуаж? Не. Кој би правил највирд ствари во јавност? Па? Не изгласавме уживо, не мора. Не изгласавте мене? Си да имаме? Не дека би правил нешто многу вирд ствари во јавност, али од тука, да. Кој најпрво би се омажил? Стеф, сакам да бидам. Ние! Најди ја така. Кака Стеф? И сами откажуваш дека на 21-22 сакаш да имаш и деца и жена. Стефан 23. Што е ова? Кој најпрво би станал мултимилионер? Се знае. Како се знае? Знае. Ти ја бе различна. Иван, Стеф, Анджела, Иван. Иван. Дефинитивно ви сум на најамбициозен. Ајде бе, добро, не, ќе пишев Цаки, ама Цаки веќе е мултимилионер, така да не може да стане се тек сега мултимилионер. Какво гласен катаре! Иван! Стефан! Кој најпрво би... влегал во реалити шоу. И би победил во истото. Шо? Шо? Си ти е Анѓе? What the fuck? Зашто? Ти немаш време да влезиш во реалити шоу. Но, ако влезиш, би победил, окей. Да.
имал ли живци? Ке треба да ме факеат на тие security камери со Night Vision како сум под Јорган со некоја сфери, тоа се перници, тоа се тоа ке го фейкам само за да се направи драма и сите да гласат за Иван Ајнштајн во реалити шоу, ке поверам. Но нема да гласат за тебе ако си под Јорган. Ке... Гласа. Што биде? Крава. Крава! Али е во двор, каде, крава! Лили, ајде да ја види камерата. Види се ми. Кравичка! Ви ти си пасеш? Иван вчера пасеше. Ама не пасеш од дрво. Од дрво. Леле, има и друга кравичка до тебе! Ајде, чао, сега се враќаме назад во видеото. Толку плативте за реклами. Кој најпрво би направил пластична операција? Премногу е очигледно, ама ако се размисли поубаво нема да биде така, ама ајде for the sake of the game да. Сите знаеме дека. Зашто не би било така? Затоа што а, разбрав. Многу аспекти. Ќе би направила за цицки. Ја би направил можеби за цицки. Да не разглавам, ама мислам дека јас. Ти? Да. Што би направил пластично? Се. Што не ми се свија, тука нешто. За 2 години. Ти ако си направиш многу пластични операции, кога надвор е многу жешко, а ти сакаш многу жешко, може да ти се стопи. Стварно? Можеш да се стопиш. Не се топат. Како... Не е страх. Намерно ги прават за над плажа и си се сончат целу. Да. Ако не ги однесеш на плажа, за што ги правиш? Да. До сега немам направено. Јас си на скијање. Да не мислат. Вака така джагара багара. Ова е само би направила. Кој најпрво би ги потрошил сите пари на глупости? Што? Кој купи најмногу глупости Холандија? Се живо изнаследам. Знаме за какви глупости од интернет сум порашал што се добри. И тоа. Ја за себе си гласам за што знам. Ништо не знаеш. Ја ни на памет ни работи не би ги потрошил парите, да толку сум ова. Кој најпрво би бил како се вика на ухапшен. Уапсен. Ај ќе го образложам. Не, како се смајливе ми! Ова за да не мугам со тоа која ќе вратам да го насмем како... Сите сме Иван? Не, ме апси, да. Не, сите сме различни, а само вие двајца сте истите. Да. Иве, Ифан и Иван, со смајливе. Ја, и дај, не зашо мислам дека Иван би се извлекал и не би бил апсен. Си мудар, Иван. Тоа ми даде добра идеја да пробам за че ја се извлечам. Дека те поздравам, Иван, не ме апси! Кој е најголем спанко? Цаки. Чеки ги си деги? Не, Иван. Денес Цаки е прв последен стана, така да... Да! Не може да судиме само по денешните постапки. Цаки? Не, искрено јасно. Од 5 до 5 спијам, од 6 до 7. И по цел ден спијам, Ила, јас по 6 сати бе. Добра, who is most likely to have a crush на газдата? Да му биде шефот симпатија. Сакате прева. Или шефицата, например. Или шефицата, например, симпатија. Ангело? Цаки! Да, па шо Цаки е таков тивок и нема ни да си каже, тој може си гае симпатија. Не, точно. Нема да знае. А, да, екшен, има логика. Ангел да си кажува. Има логика. Е, па тогаш ќе... Чекай. Се заклучи одговор. Кој е најголем нрд? Никој не е. Јас сум. Иван. Не, Иван нрд. Кој најпрво би се би удал во војска? Да. Ангела си десна, о мај гад! Да, ако ќе бубја некој кризи, онака, што правам со животот? Ке си речи, онака, идам во војска! Кој е најверојатно да падне на испит? Фала ми на сите. Зошто дршката? Цаки. Сите сме цаки? Кој е најбољи певач? Ангела, си јам вака одговорам? Да, зошто, елаборирајте мула. Јас се елаборирам. Јас сјам Кике! Пела веќе! Ајде, зашто Ангела? Смитам дека пее најубава, нема нешто елаборирање, смитам дека сварно многу убава пее. Дека пее далеко боље од Иван. Кој најпрво би купил аквариум? Значи, како ви запрашање од интернет, кој би купил аквариум? Ангела, Цаки. Цаки, Кике. Цаки. Зашто Цаки би купил аквариум? Цаки е таков. Што значи да? Мирен е, рибите се мирни. Мирен, да, рибите се мирни. И на тие луѓе кои што... Донди прошетам рибите.
Ја јам кике зашо... Зашо купува глупости! Таква не ме глупости, да! Кој најпрво бил во вселената? Цаки. Само ја јам Степ. Сеќа образно што има сите ако смените. И ова ќе му биде специјално за 1 милион сабскрајбери на Степ. Иван! Еа, секојаш прави ретардирани работи. Иван! Секојаш правиш луди работи! Добро! Откаш се плашиш, нели? Се плашиш и да лета, се плашиш и конј да јава, се плашиш и да пипка таму животни. Да. Кој никад не би ги потрошил парите? Ова сум јас во ковчег закопан со моите пари. И тоа беше за нова видео. Линкот сите тука имате доле. Посетете ги нивните канали. Субскрајбнете се, изгледате ги сите видеа и ставите лайк.